civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Честитки за Цивил за неговиот проект за намалување на оружјето. Она што знам да го кажам, нема да биде ништо ексклузивно, меѓутоа Македонија е одамна презаситена со оружје. Оние предпоставени бројки се фантастични, дури се до граница на веројатност дека се работи за преку 450.000 парчиња мало и лесно оружје, од кои 3/4 се илегални. Че тоа се огромни бројки. Тоа не се однесува само на Македонија, генерално за целиот регион на Балканот важи ова правило. Колку што знам, аз следам од 2014 година македонските власти максимално ги зауштрија условите за легализација на оружје и 2014 мислам дека беа издадени 7.000 дозволи, сега се околу 1000 годишно. Тоа автоматски тоа е легално. Легално оружје, да, фрампантна е бројката што ја спомнавте околу како предпоставка, но веројатно и врз основа на некои индикации, истражувања ваши врз основа на што и регионот, но и нашава земја, но и Македонија. Но сакам да прашам, тоа значи дека државата и регионот не се подготвени да по-успешно да се занимаваат со оваа тема, и второ, кај кого е тоа толкава количество нелегално, кај нас граѓаните, поединци или во некои можеби организирани формации? Ајде вака, ќе се објавам најкратко што можеме. Значи, Македонија во неколку наврати се обиде да го одземе тоа оружје, се обиде и да го легализира. Сеќавате на суштинска жетва акцијата од 2001 Килибарна лисица што заврши во декември 2003. Во 2003 за ваша информација беше донесен закон за декриминализација на собствениците кои што доброволно предаваат илегално оружје, да не бидат судени, да не бидат гонети. 2010 последен пат, колку што се сеќавам, македонската влада покрена една иницијатива за легализирање на илегалното оружје и сите овие акции дава релативно символичен резултат. Каде се наоѓа оружјето? Оружјето се наоѓа во нашата традиција, во нашата свест, во нашиот фолклор и луѓето чувствуваат потреба уврска да го имаат. Го слушаме по разни веселби, свадби, верски празници. Да, има, за жал, има и многу несреќи. Не е проблемот само во илегалното оружје, проблемот е, знаете, и во легалното службеното оружје кој што се дава. Јас имам големи резерви дека службите ја прават таа проверка, таа контрола соодветно на давање огнено оружје. Инаку јас во еден период сум бил и службено лице, сум имал службено оружје, можам од лично искуство да кажам дека воопшто не ме прави посигурен. Не се чувствам посигурно кога носам оружје. Ова како порака за гледачите на Апсолутно, не ве прави посигурен. Напротив, јас уште еднаш ќе прашам, каде Петров завршува тоа оружје? Тоа го шверцуваат криминогени групи, веројатно тука и државни чиновници се замешани во пропуск на граница, царини, не знам и така натаму, полиција можеби некои елементи. Ни една мафија не може да се одржи без потпора на некои центри на моќ во државата, барем во теоријата е така опишано, ќе ми помогнете ако грешам. Каде завршува тоа оружје главно? Прашав дали само кај поединци или? Шверцот на оружјето оди во комбинација со шверцот на дрога, со шверцот на луѓе, со шверцот на мигранти. Само за себе и само по себе не функционира. Тоа е еден прилично профитабилен бизнис кој што се одвива во повеќе правци. Она што јас во моментов можам да го кажам од сеќавањето е дека при терористички напади во Франција пред неколку години беше откриено оружје со потекло од Балканот, од југословенско, од кинеско производство и така натака. Значи, можеме да претпоставиме дека ние сме и транзит меѓу другото и дека тоа нормално оди на пазарите каде што има повисока цена. Сега ќе импровизирам малку, бидејќи имам пријатели од оваа сфера, например, автоматските пушки, Калашников познати, на запад може да достигнат на црниот пазар вредности до 2000-3000 евро.
кај нас се уште може да се најдат за 500.000 евра. Втора рака, трета рака, не? Да, пиштолите се во зависност од моделот, од производството и така натака релативно поевтини, меѓутоа на запад достигнуваат. Каде би можел, предпоставам се, најефтини овие поранешни југословенски застава, каде би можел јас, например, да набавиме таков нешто? Не знам. Не сум се бавил со таков тип на истрага, тоа ќе треба да повикате инспектори од МВР. Или сега по интернет, кои веројатно, што само. ги следат, па не знам дали Се екзистираат шегувам, такви да. црни страници за шверц. Или- Меѓутоа, мислам дека не е многу тешко да се У два намали. збора уште, што е вака како експерт, треба државата, институциите да направат да се намали барем тоа поседување, шверц, а и поседување на оружје нелегално во приватни раце? Па што е, сега малце ќе влезам во политика, ќе кажеме на друга работа. Значи, ние имаме имплементирано европското законодавство, нашите закони во овој сегмент се прилично строги и ригорозни. Во оној дел, значи, како и во повеќе сегменти, ние потфрламе на планот на реализација. Се случува повремено, ќе видите полициска акција, каде што се бара дрога или се наоѓа дрога, се запленува и големо количество оружје, тие работи секојаш одат заедно. Нормално, тоа се полициски активности на кои што би требало, и јас очекувам, да се многу повеќе да се Некоја нова зголеми акција- оперативност. Некоја масовна нова акција за собирање на нелегално оружје може ли да помогне да се намали тоа количество кај граѓаните, барем ако не кај некои фантазери или па организирани групи? Па да ви кажам, последната што ја направи владата за легализација на илегалното оружје, Даде ли резултат? па даде символични резултати, луѓето повеќе пријавуваат трофејно оружје, ловечко оружје, наследено од предци, од роднини и така натака. Она што беше целта, си го чуваат. да, многу малку слаби беа резултатите.